Казна доживотен затвор за убиецот на 46-годишната Кочанчанка Танкица Младеновска, која лани во септември свирепо беше убиена пред куќата во која живеела. Основниот суд во Кочани донесе осудителна пресуда за кривично дело убиство, извршено при родово базирано насилство, информираат денеска од Основното јавно обвинителство. Усеин Рашидов се сомничеше дека на 25 септември минатата година, во раните утрински часови пред жената да замине на работа, ја начекал и со кунски нож, нанесувајќи и над 40 убоди по телото, ја лишил од живот. Рашидов по убиството ја почекал полицијата и се предал. Агонијата на жртвата, која е мајка на три деца, траела 7 години. Живеела со постојани закани и била уценувана со наводно компромитирачки фотографии. Иако во април минатата година дури и го пријавила, нејзината пријава не била сватена како животозагрозувачка. Тогаш од Основното обвинителство брефираа дека била уценувана во врска со кредит и дека немало закани по нејзиниот живот и загрозување на сигурноста. По убиството, Здруженијата за женски права реагираа и бара овој случај да биде оквалификуван како фемицид. Освен за убиство, 59-годишниот Усеин Рашидов, Основното јавно обвинителство го товари и за уцена, но тој не го признал ова кривично дело. Постапката е раздвоена и за тој дел од обвинението ќе продолжи судска постапка.